Тројката од стотина бегалци во центарот Винојуг кај Гевгелија дополнително се намали. Од грчка страна не доаѓаат нови бегалци, но дел од оние кои престојуваа во прифатниот центар се вратија во Грција со надеж дека оттаму полесно ќе стигнат до европските земји. Во прифатниот центар за бегалци Винојуг кај Гевгелија престојуваат околу 70 бегалци. Меѓу нив е и сириецот Шерго Муса. Со своето семејство веќе 11 месеци, деновите ги започнува овде, во кампот во близина на јужната граница. Вели дека состојбата во Сирија била застрашувачка и очајна, а според она што го дознава така и денес. Затоа со семејството тргнал во потрага по подобра иднина, но застанал во Македонија. И веќе 11 месеци се буди и заспива во неизвестност. Ахдас кла ана јани бнисба ахдас каилти ана ابن اخي سقطت هون يعني مثل ما اقول توفى بالاربع خمس اشهر كان مرته حامل وتسقطت من هالظروف واخي الثاني مرته تولدت هون يعني هذا الظروف اصعب شيء يعني الحياه مو بس اكل ونوم وشرب يعني هذا ما هو حياه يعني بصراحه في كل شيء في مثلا عم بيقدم للصليب الاحمر عم بيقدم الليقس عم بيقدم النون عم تقدم يعني خدمات يوميه بس ما انه بيعطيك انه بس لتعيش هذا ما هو حياة بصراحة يعني. Целото свое време го поминува во создавање уметнички дела. Овој сириец по професија е дизајнер, но за да ја смири душата од случувањата во животот и се препуштил на љубовта кон уметноста. Минатиот месец во Скопје ја постави изложбата «Бегство за подобро утре», на која се најдоа цртежи што ја раскажуваат болната и трогателна приказна за животот на милиони бегалци што ги напуштија своите животи и тргнаа во потрага на подобри услови за живот. Сега веќе создава нови дела, иако најголем дел од времето минува размислувајќи што понатаму. Раскажува дека голем дел од бегалците кои престојувале во Винојуг, меѓу кои негови роднини, се вратиле во Грција. Се надеваа дека од оваа земја членка на Европската Унија, полесно ќе успеат да стигнат во некоја од земјите од Западна Европа. أستاذي الكريم يعني هلا بصراحة يعني نحن صرنا بوقت يعني مثل أقول في نهاية المطاف يعني الرجعة اليونان بدك 7-8 أشهر وإذا ما هو أكثر يعني بدك 9 أشهر لتبرك هذا إذا حصل لك بآخر شيء تطلع دولة مثلا أنت بتريدها يعني بجوز يطلع لك برتغال بجوز يطلع لك إيسلندا بجوز يطلع لك يعني دول هدول ما بتنعش فيهم ومجوفرما برودنا بيغلتسي وماكيدونيا دوبولنيتالنا سنعملي Дел од оние кои беа сместени во транзитниот центар во Табановце се вратени на грчка територија и сега таму престојуваат 50 луѓе. Според надлежните, се работи за постапка на реадмисија на бегалци што е во согласно со договорот на Европската заедница со Република Македонија. Во Винојуг пак, во моментов престојуваат околу 70 бегалци. Од невладините организации што работат на обезбедување на подобри услови за бегалците, вела дека засега се успева да се задоволат нивните потреби. Пред една година, овде минуваа во просек по 3 до 4.000 бегалци дневно, што представуваше проблем во обезбедувањето на помош од секаков вид. Според волонтерите на Црвениот крст, сега состојбата е далеку подобра, со оглед на тоа дека се работи за грижа на помалку од 100 луѓе. Како и досега можам наназад да кажам веќе година и половина, значи сме присутни 24 часа на терен и можам да кажам дека 99% од потребите на лицата кои што се овдека во секој поглед се задоволени. Нели споменав претходно во делот на здравствената заштита, но секако тука е дистрибуцијата на непрехранбените продукти, односно облеката, топлата облека, кебињата за зимскиот период кои што ги имаме во доволни количини, соодветно полица се поделени и нормално повеќе од потребното се дели се со цел да бидат добро згрижени и да бидат задоволени нивните потреби. Зимата во Винојуг помина без поголеми проблеми. На стинките не ги прескокнаа ниту бегалците, а посебно децата и постарите. Сепак, тимовите што се грижат за нивното здравје не констатирале некои посериозни здравствени компликации. Да, секако сме тука присутни 24 часа, примарно за здравствената заштита на бегалците кои што се тука присутни. Значи, во однос на нивната здравствена состојба, сега можам да кажам дека е стабилна, освен некои терапии што се поврзани нормално со сезонските болести, грипот и настинката во периодов, за кои што луѓето се одветно се примаат терапија. Значи, нешто останато надвор од тоа е многу редко во случај на некоја хронична болест, додека
втората, да кажам, како активност што имаме тука покрај дистрибуцијата на непрехранбени продукти и дистрибуцијата на храна, односно топлиот оброк и чајот. Секако кој што топлиот оброк и чајот деновиве и периодов наназадите како се добро дојдени за лицата овдека. Судбината на бегалците е неизвестна. Можен ли е нов бран бегалци по балканската рута? Ке ги отвори ли Турција границите што ќе има возможи на бегалците повторно да тргнат кон земјите на Европската Унија? Ризикот постои доколку иницијативата за замрзнување на преговорите за членство на Турција во Европската Унија биде потврдена од земјите членки. Странските медиуми се почесто пишуваат за можноста од нов бран на бегалци со првите повисоки температури и стабилизирање на времето. Хуманитарката Ленче Здравкин се уште е посветена на бегалците, не само на оние во центрите во Македонија, туку и во бегалските кампови во Грција. Изминатите години поголемиот дел од своето време го минуваше пред својот дом, за да не ги остави без храна, вода, облека и обувки, бегалците кои пеш по железничката пруга се упатуваа кон северната граница. Изминатиот период од кога фатил студениот бран не поминуваат по автопатиштата и по железничката пруга. Меѓутоа на граничниот премин со Србија, Табановце со Србија, се приметуваат прилично голем број на бегалци, така да тие ги користат криумчарите, шверцерите, ги пренесуваат за голема сума на пари. Релативно состојбата во транзитните центри е добра. Обезбедени се со храна, со облека, меѓутоа се што недостасува, постојано правиме дотур, носиме што е потребно. Донатори секако се потребни, затоа што веќе се намалуваат, знаат дека рутата е затворена, меѓутоа бегалци се уште има. Здравкин вели дека дел од бегалците размислуваат за враќање во Грција. Целта им е полесно да стигнат до западноевропските земји. Дел од нив пак имаат намера да останат во прифатните центри во Македонија и трпеливо да чекаат да дојде денот, кога ќе можат да го продолжат својот пат во потрага по подобро утре. Чекаа и очекуваа дека нешто ќе се случи, дека ќе се промени состојбата, дека ќе го продолжат своето патување и ќе стасаат до нивната крајна дестинација. Но никој не испадна и не се изјасни, не им кажа што понатаму со бегалците. Знаејќи дека рутата е затворена, тие размислуваат дека ете Грција како земја на Европска Унија, дека побргу таму ќе се решат работите и сите информации што доаѓаат од јужниот сосед дека ќе има постепено преминување, дека ќе стасуваат кон ќе се придвижуваат кон Европа групи по групи, така да по своја собствена иницијатива голем дел од бегалците веќе одлучи и да се вратат сами. Балканската бегалска рута официјално е затворена од март минатата година. Припадниците на македонската армија и полиција се распоредени долж граничните линии во обид да спречат илегална миграција. Невладините организации пак остануваат посветени на задоволување на потребите на бегалците кои престојуваат во Винојук и Табановце, полни со надеж дека наскоро ќе заминат и ќе пристигнат во некоја од земјите во Западна Европа.